целата е секоја улица, секоја куќа да се добие свој број, значи секоја улица да се добие свој назив, точно се знае каде е во просторот. Европската унија во 2014 година ги донесе техничките спецификации каде што детално пропиша како треба кои елементи треба да бидат од кои елементи треба да бидат сочинет адресниот регистар на ниво на Европска унија. Веднаш по носењето на таа техничка спецификација се формираше една мешовита работна група во кој што членуваа Министерството за транспорт и врски, Министерството за локална самоуправа, Агенцијата за катастар недвижности, градот Скопје, Централниот регистар, Министерството за внатрешни работи, поточно сите оние субјекти кои што има највеќе ги користат адресите. Таа мешовита работна група изготви нов закон за адресен регистар, кој што за жал не беше донесен од собранието, но се чека нели формирање на собрание, нова влада и понатака истиот да биде донесен, бидејќи ги помина сите владени процедури, остана само носењето на самиот закон, но имајќи првите постојната законска регулатива која што возможува на катастарот да ги собира овие податоци, Агенцијата за катастар недвижности започна со пилот 4 општини за собирање на адресни податоци, односно имплементација на сите овие нови европски правила за во овие 4 градови во Република Македонија да се добијат нови адреси. Пред се тоа е општината Кисела Вода во градот Скопје, како една урбана општина од централното градско подрачје, општината Зелениково како една рурална општина, имајќи предвид дека таму и плус е двојазична општина. Општината Свети Николај исто така во пилот проект како една општина што е во внатрешноста на Македонија, мала општина, но едно градче мало од тој тип. И општината Гостивар исто така е земена во овој пилот проект како една тројазична општина, каде што веќе на три јазици исто адресните податоци ќе треба да бидат испишани.